Косовската полиција денеска го апсила Алил Демири, кој е осуден на доживотен затвор за кривично дело тероризам за учество и ликвидација на пете жртви кај Смилковско езеро, извршени во април 2012. Демири во бегство повеќе од 11 години, а избега пред реализацијата на акцијата Монструм за овој грозоморен инцидент на малото вештачко езеро покрај Скопје, кога беа убиени 4 момчиња од Радишани и Бутел и еден рибар од Смилковци. МВР потврди дека се известени за апсењето, но без други детали. Каде и како е уапсен, дали се криел или живеел слободно и дали е приведен за друго кривично дело во Косово. Денеска полицијата на Република Косово во соработка со македонската полиција во Косово го лиши од слобода Алил Демири, врз основа на издадена меѓународна потерница од МВР, баран врз основа на наредба на Основниот суд Скопје 1 за сторено кривично дело тероризам, предвидено по член 394 од Кривичен законник, во врска со петкратното грозоморно убиство кај Смилковското езеро. Тој, според информациите добиени од косовската полиција, ќе биде изведен пред надлежен судија. Демири еднаш веќе беше уапсен во Косово за нелегално држење оружје. Таму во затвор одлежа казна за оружјето, но и покрај барањето за екстрадиција. Косово не го испорача, повикувајќи се на сомнежи дека првиот судски процес е политички инспириран. Демири излезе од косовскиот затвор и не беше испорачен, па нини присуствуваше на второто судење кога повторно беше осуден на доживотен затвор, како директен учесник во ликвидацијата на петте жртви. Првото судење беше поништено на Врховен суд по објавувањето на бомбите на опозицијата и поради несогледување на сите докази. На второто судење повторно беа прифатени, овој пат дополнетите докази на обвинителството, а Демири беше осуден на максималната казна заедно со Африм Исмаиловиќ, кој исто така е во бегство. Двајцата избегаа по масакрот во кој беа убиени Филип Славковски, Александар Натевски, Цветан Чоацковски и Кире Трпковски, кои беа на возраст меѓу 18 и 21 година. И 45 годишниот Борче Стефковски. Останатите осудени ги издржуваат затворските казни. Во бегство остана единствено Африм Исмаиловиќ, кој исто така беше во Косово во затвор, но и за него беше одбиена екстрадиција претходно.